Секојдневно сме меѓу граѓаните и секојдневно добиваме информации за нови притисоци врзнив, за закани и уцени да гласаат против својата волја, да гласаат за СДСМ и нивните партиски директори. Денес го прашуваме Христо Кондовски, дали по негов налог, а со поддршка на генералниот секретар Лјупчо Николовски, спроведуваат акција со кодно име «Нововработени». Дали Христо Кондовски преку оваа акција врши директен притисок на вработените во јавните предпријатија и државните институции во Битола, со цел да го дадат својот глас за него? Христо Кондовски треба да даде одговор дали е точно дека секојдневно преку партиските директори се повикуваат вработените на состаноци во партиските простории на СДСМ во Битола. Христо Кондовски треба да одговори дали исти вакви притисоци се вршат и врз приватниот сектор во Битола, бизнисмените, стопанствениците и нивните вработени. Почитувани, Христо Кондовски не бира начин како да ја узурпира волјата на граѓаните. Од ден на ден расте неговата нервоза заради големите пари вложени во лажната пропаганда на СДСМ, за кои сега му е јасно дека нема да може да ги заработи од општинската каса, бидејќи битолчани на 17 октомври јасно кажа не за Христо Кондовски. Мој сограѓани, ве охрабруваме да не подпаѓате под притисоци и уцени. Ние сме горд град и нема да подлегнеме врз заканите. Секој еден директор што ќе се осмели да ги малтретира вработените, ќе сноси одговорност за направеното.